Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Повод за денешната пресконференција е синоќашната дебата помеѓу лидерите на таканаречените големи партии. Водени од личен интерес и желбата за власт, и двајцата покажаа таква омрза еден против друг, што загрижува фактот дека тоа може да се пренесе и врз членството на партиите. Покажавте тотална незрелост да бидете пред се луѓе, а потоа лидери. Ја засрамивте Македонија. Ние од ГДУ повикуваме на разум и предлагаме водење на позитивна кампања, што вие сите овие години не успеавте да ја направите. Проектите на ГДУ, законот за намалување на бројот на пратениците, законот за образованието, законот за правна држава и правна заштита, законот за грижа на младите. А пред се, нашиот слоган: „Подобро е поинаку“ и „Граѓанинот против мафијата“ ни дава за право да го предложиме господинот Петар Колев за премиер на Република Македонија. Гласајте за реден број 7. Бидете и вие ежот што ќе се спротивстави на змиите.